Председателот на ДПА и носител на нивната листа за пратеници во 6-та изборна единица Мендух Тачин на митингот во основното училиште Абдил Фрашири во Боговиња ги повика граѓаните да ја сменат дујот власта, бидејќи влијаела негативно на состојбите на албанците во Македонија. Дуи ја повторуваат нивната предходна изборна програма и на овие избори, а кога тоа го правите, значи ништо не сте реализирали и тоа е на задување. Груевски рече дека тој ги направил сите добри работи за албанците. И Ахмети веднаш изјави дека заедно ги правеле добрите работи, а јас ќе прашам дали тоа значи и оти заедно ги правеле лошите работи. Мојот политички противник се обраќа со понижувачки речник кон албанците и ве повикува да не одите во Италија, туку да останете тука и да одгледувате пиперки и домати, што представува елементарен недостаток на достоинство. Затоа сите нивни закани што ги прават во овој период се лажни и немаат сила. Јас немам ниту национални, ниту политички дилеми дека треба да ги избркаме дуи од власта, бидејќи влијаат лошо врз нашата состојба. Тачи смета дека задоволителна е бројката од 40.000 гласови што ги добиха Лими во првиот круг.